Другар ме гледа вака, чупето, јас му најсо нерви му крам. Нервозен беше Божи Тогаш. Шо ме гледаш му крам, ме сваја, ма вака да те гледа, ја. Ете, ја, вака. Те гледа и вака те гледа, ме сваќаш. И не да те гледа, ма ме сваќаш. Може една секунда, не една секунда, многу да те гледа, ме сваќаш. Нема да си снервираш.